Юнерисмејл, но компониран кодош од Комисијата за верификација на факти. Како се чувствувате кога се движите по улица со своите пријатели? Дали ви е непријатно? Дали, како што вела, треба може би жолта трака да носат овие личности? А не, јас се гордеам со оглед на тоа што од каде дојде пораката, од каде дојде поздравот, за кој што знаев дека еден ден ќе дојде, од проста причина што случајот имавме увид, ние не сме случајни луѓе, сме биле и во власт, имаме увид во действијата, во најголем дел на подземните действија на власта. Тој случај кај да е ќе испливаше како обид за замолчување, и тоа не ме изненади, затоа јас само го користам како случај со кој што потврдувам дека добро стојам, добро работам, а чувствата на улица ми се не променети. Какви ми биле завчера, такви ми се и денеска. Зашто всушност ве обвини или ви издаде решение комисијата дека сте соработувале со тајните служби? Се видите, тоа е... Прашањето ви го поставувам бидејќи разговарав со еден од членовите на комисијата, кој што кажа случајот со Јунер Исмаил е класичен случај како се злоупотреби комисијата, бидејќи има најмалку елементи дека бил соработник со тајните служби. Па веројатно сте разговарале со член на комисија кој што бил воздржан или кој што гласал против. Кој што гласаше против. Па добро, луѓето, таму е еден прилично интересен состав. Тие што гласаат против и тие што се воздржани, ги знаеме и отприлика во нивните ставови немам основа да се сомневам, бидејќи луѓето се обидуваат во овакви околности честно да си работат работата, иако нели работат според закон кој што е ништовен, нели. Но еве да речеме се нашле таму. Другите членови на комисијата работат строго по налог. Притоа, кога ќе ги погледнете биографиите на некој од нив, ќе видите како подземјето всушност инсталирало луѓе преку кои што прави обид, некогаш успева, но најголем број на случаи не успева, да ги дискредитира луѓето. Знаете, овој режим функционира со една многу проста логика. Го мие мозокот на јавноста, колку што може, потоа, кого го нацелила како жртва, ќе го испука, ќе се обиде да му нанесе флека и сега вие таа флека треба да ја чистите. Јас се разбира тоа не го третирам како флека, туку го третирам во најлош случај како пепел од цигарата кој што ми паднал, ќе го истресам и никому ништо. Дали ти ќе обжалите одлуката на управен суд? Не, не, сигурно не. Јас гласно кажав и сега пак кажувам, еве ја користам приликата, нема да градам никаков однос кон одлуките на комисијата од неколку причини. Прво, од причина што нели, комисијата работи според закон кој што го сметам за ништовен, според закон заради чие што донесување сум подпишал кривична пријава против председател на собрание и подносителите на проектот на законот. Деновиве патем обвинителството ја отфрли таа пријава, но тоа не значи дека ние ќе застанеме. И на крајот на кришата, јас негувам надежи, цврсто стојам на становиште, работам на тоа, овој режим да падне и на негово место да дојде власт, која што меѓу другото многу работи ќе ги изложи на ревизија. При што случаи како мојов ќе бидат најмалку важни, ќе има други случаи на ревизија, ревизија сладите го како поем од најшироко значење, што ќе подразбере се и се што. Уште една ваша изјава предизвика бура во јавноста, токму навевувајќи дека е потребна ревизија. Ревизија на Скопје 2014. Меѓутоа тоа беше протолкувано дека сакате да ги топите и уништувате, например, и спомениците на борците, споменикот на, не знам, Никола Карев, Питугули. Колку беше употребена или злоупотребена вашата изјава? Дете, се што ќе кажам, јас сум свесен дека или ќе биде употребено, или ќе биде злоупотребено. Иначе, по кој резон јас би бил предмет на работа на една комисија за лустрација? При обидот за моје замолчување. Се разбира, околу спомениците и околу целиот проект Скопје 2014, имам јасни ставови дека тој ќе биде изложен на ревизија.
И при тоа, еве, ќе ви кажам еден аргумент кој што може би сум пропуштил да го кажам. Имено, од естетска гледна точка, од културолошка гледна точка, од уметничка гледна точка, тој цел проект е срам за културата на една држава која што нели е создадена пред 67 години и која што има едно исклучително квалитетно културно наследство пред се. Во оваа земја имало и се уште има сјајни архитекти, имало и се уште има сјајни вајари, имало и се уште има сјајни сликари и на крајот на криштата урбанисти и луѓе кои што можеле и можеа, иако имаше потреба, иако имаше пари, нели, да го обмислат тој проект или таков проект на збогатување на центарот како што треба. Тоа е еден од мотивите, се разбира. Вториот мотив е тоа, заради тоа што тој проект е таков каков што е, со многу грди споменици, грди, непропорционални. Изработувачите, веројатно, кога објективно би ги оценувале во средно уметничко училиште, би ги повторувале, би биле повторувачи. Тоа се објекти како да ги правеле повторувачи. Просто како ретардирали во занаетот луѓе. Оној Никола Карев е срам за македонската нација, онаков каков што е пред собранието. Па не заслужува македонската нација таква навреда со онаков споменик на незиниот праисториски председател. Зошто? Зошто ние би се стеснувале од тоа да тој споменик таков како што е грд, никаков да го трнеме од таму и да го стопиме, ако треба? Според тоа, моите изјави околу ревизијата на проектот Скопје 2014 го содржат и овој момент. Ако ги слушате овој ден некој првенци на опозицијата, конкретно еве кандидатот за градоначалник на Општина Центар, тој исто така најавува жестока ревизија на проектот, бидејќи се се случува во Општина Центар. Жестоката ревизија ќе го подразбере и овој дел, не значи, само финансискиот. Комплетна ревизија. Комплетната ревизија и таа ревизија се разбира ќе подразбере дека некој ќе се ја смени адресата во животот. Таа адреса ќе му биде во еден од казнено-поправните домови на Македонија. Нема место во светот каде што може да избегат локалните криминалци. СДСМ кажа дека е тоа ваш личен став, бидејќи е партија во која што личностите може да си ги искажат своите ставови. Добро. Тоа е став во име на партијата кажан, ја слушнав таа изјава и тоа е сосема во ред, бидејќи партијата ставовите ги формулира на органите на партијата или во технологијата која што таму ја имаат. Која е технологијата сега не знам, но јас како член на советите таму дискутирам кога има собири на тие совет дипломатски или за култура, или советот на партијата, моите ставови не го образуваат никој да ги следи. Но, внатре во партијата, ако еден ден се отвори поширока дебата, се разбира, јас во таа партија внатре ќе влезам, токму со овие ставови, не се непознати. Каков став ќе има во иднина Социјал-демократскиот сојуз во однос на Скопје 2014, предпоставувам дека ќе биде сличен на овој со оглед на тоа што кандидатот на сојузот за иднината, Жерновски, најавува ревизија на проектот. Да, и јасно го кажа тоа. И тоа јасно го кажа. Кандидатот за градоначалник на Скопје исто, истото го кажа. Според тоа, партијата не може да оди далеку. Но, во овој момент е тој став кој што го имаат. Значи, кон мојот став они немаат нити позитивен, нити негативен, негативна позиција. Едноставно, не разговарале, може би толку продлабочено, на органите на партијата. Ништо повеќе. Дали сте, како интелектуалец, разочаран од она што се случува? Значи, додека интелектуалците главно молчат или гледаат да не бидат буквално закачени за некој став од владеачката гарнитура. Молчаја до сега и докторите, помалку премолчаа и професорите, сега се јавија откако им беа загрозени платите. Добре. А односот на власта е како, нели не ги гледа, еве докторите не гледа дека штрекуваат. Докторите, иначе, ако забележавте, најмалку го спомнуваат материјалниот момент.
тие не се уплашени за својата екзистенција, со оглед на тоа што ја го владеат својот занает. Нивниот протест, нивниот штрајк е пред се заради навреда кон нивната професионална и човечка позиција. Таа власт го прави перманентно, но тие очигледно најбрзо се свестија дека некој секој ден ги понижува. И фала Богу, разбраја дека се понижени, всушност. Професорите или другите, прво се обидува да се продадат, нели, како што е ред, но еве сега полека-полека како ќе им снемува плата, ќе сваќат дека интелектуалецот, освен тоа што нешто знае и освен што има диплома, нели, има нешто што е поважно и не се стекнува со диплома, тоа е достоинство, чест, статус пред утринското огледало која ќе се погледнат. Јас се надевам дека еден убав ден ќе разберат каде се, што се. На крајот на криштата познато е во тоталитарните режими, луѓето многу доцна се свестуваат заради странични околности, страф, онај синдром на глава во песок и така натаму. Ќе разберат еден ден. Па на крајот на криштата Хитлер на власт дојде со гласање, со гласовите на граѓаните на таа земја. Милиони луѓе по улици го дочекуваа, на крајот нели заврши работата како што заврши. Се плашам да ние и ние немаме таква катарза после сето ова. Дали новинарите еден ден се надевате дека ќе се свестат? И состојбата во медиумите полека-полека може би ќе почне да се подобри? Медиумскиот простор македонски е прилично несреќен од проста причина што е мал. Второ, медиумите се подпираат, значи, на читателство или гледателство. Во поново време повеќе на гледателство отколку на читателство, освен или порталите кон кои што се поиќе и поиќе инклинираме, ние читателите. Заради тоа сме на мислење или сме на пат да изградиме мислење дека конфузијата во новинарските кругови е конфузија диктирана пред се од нивниот екзистенцијален минимум на кој што се доведени. За жал. Мислам дека медиумите нема да бидат тасот преку кој што ќе се превагни, но ќе учествуваат. Медиумите не го менуваат светот, но учествуваат во менувањето на светот. На овој мал пазар многу е тешко да одржувате медиум. Имам разбирање за тоа што собствениците на медиумите прават, односно не прават. При тоа, не можеме да очекуваме од луѓе да знаат или да ги почитуваат стандардите на новинарство, односно на медиуми, кои што би требало да бидат столб на демократијата. Што се однесува пак до интегритетот на самите новинари, тоа е веќе прашање кое што е пошироко. Ово обштество никогаш не негувало, нити во социализмот, па нити ова сега, чувство на интегритет, односно состојба во која што индивидуата, граѓанинот, својот интегритет ќе го штити по секоја цена. Не можам да барам од било кого по цена на неговата екзистенција да ја плаќа цената на неговото професионално или човечко достоинство. Кога тоа ќе се случи, не знам. Но во историјата на македонското безчестие, новинарите дадоја сериозен придонес. Овдека во близина имам често обичај да ги наречам Друштвото на деликвенти од Ленинова, апсолутно ќе биде веројатно дел од онаа идна денацификација, односно ревизија. Јунери сме еден од оние така наречени предавници. Се работи за прашањето за името. Дали очекувате оваа влада да има капацитет да го реши тоа прашање? И дали има некаква шанса во декември да добиеме датум за почеток на преговори? За декември немам никаква прогноза, од проста причина што оваа влада на прв поглед успеа пред некои кругови во Европската Унија да се продаде како реформаторска, да ја продаде сликата како реформаторска, во што во голем дел и помогна она што е дел од новинарскиот еснаф преку действувањето на Сдруженијето на новинари,
кое што овозможи да се протнат некакви закони, заради кое што нели во некои делови на извештајот на Европската Унија, ние бевме исцртани како реформатори, еве да речеме во обид. Така што во декември, што точно ќе се случи, не знам, не е ни битно. Дали ова влада ќе действува во насока на името? Гледате, со нивниот диктаторски манир, тие може да направат се, може да сторат се. Тие, како жестоки застапници, нели, идентитетот и така натаму го чуваме, од друга страна, прашете ги децата во основно училиште од 5 години до 12 години, што мислят за македонскиот идентитет, ќе се сгрозите, тие го смени идентитетот. Проектот Скопје 2014 не е градежнички или културолошки проект, тоа е идеолошки проект пред се, тоа е проект со кој што идентитетот на нацијата радикално се менува. Одете во петок, сабота, недела, ќе ги видите процесиите на луѓе од натрешноста кои што ги доведуваат со автобуси. Одете сега да видите како ученици од училишта, со нивните учители и учителки, кружат околу, обигруваат околу спомениците и сите тие творби на овој идеолошки проект, па ќе ви стане јасно дека идентитетот го менуваат. Според тоа, дали името или како веќе ќе биде формулацијата за нас ќе се смени, нема да ми изненади утре ако се разбудиме, а да тајфава која што, на која што примарна работа им е криминалот, а потоа се друго, не смислила некаква волшебна формула, а која што тие мислат дека со насилие може да ја протнат. За нив проектот името на Македонија има исто значење како проектот нели плаќање по учинок. Господине Гинер Исмаил, ви благодарам за интервјуто за А1. Благодарам и јас.